Одлуката за давање согласност за изменување и дополнување на инвестициската програма на јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје за 2018 година ќе се најде на утрешната седница на Советот на град Скопје. Со оваа одлука се предвидува набавка на две специјални возила за собирање и транспортирање на комунален смет и странично подигнување на канти со смет, со капацитет од 2200 и 3300 литри. За набавката на овие две возила се зголемува оваа ставка во инвестициската програма на јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје за 2018 година за 24 милиони денари или околу 400 илјади евра. Покрај набавката на нови возила, со измените на инвестициската програма на јавното претпријатие Комунална хигиена за 2018 година се предвидува и набавка на 6000 нови корпи за отпадоци, за што се предвидени 6 милиони денари или околу 100 илјади евра.